Со мнозинство гласови за, советниците на општина Каменица го усвоија буџетот за 2017 година. Голем дел од буџетските средства се наменети за поддршка на граѓански организации и спортски клубови. Мислам дека оваа година имаме најголеми буџет од средства кои што се планирани како трансфери до невладините организации во општина Македонска Каменица. Значи, на невладините организации приближно е 5 милиони денари кои што се обезбедени за сите невладини организации кои што ги имаме во општината, вклучувајќи ги овде спортските клубови, риболовното, ловното друштво, здружение на пчелари, многу невладини организации од областа на зачувувањето на животната средина, невладини организации од областа на социјалата. Покрај тоа, исто така е усвоена и програмата за културно-информативниот центар Романса, кој што ќе се реализира во 2017 година. Основно, поголем дел од овие финансиски средства ќе бидат наменени за одржување тековно на овие невладини организации, како и за унапредување на нивната работа. Средствата кои што се планирани и се зголемени во делот на фудбалскиот клуб Каменица САСА се дадени како една мотивација која што очекуваме при крајот на оваа сезона да влеземе во втора лига. Така да, општина Македонска Каменица ќе продолжи со поддршка на невладините организации целосно и во 2017 година. Од буџетските средства, општина Каменица во 2017 година ќе инвестира и во развој на инфраструктурата, но големиот дел од поддршката ќе оди за граѓанските организации, за проекти и за развојни програми.